Брегалница се уште останува да важи како река од четврта категорија по загаденост. Тоа кажува и колкава е грижата на луѓето кон природата. Неконтролираното испуштање на канализацијски и индустријски води, но и ѓубре, се причина за нарушување на биодиверзитетот во одредени делови на реката. Состојбата е алармантна, посебно во летниот период. Најмногу се нарушени микробиолошките оние параметри, каде што има термостабилни колоформи бактерии, огромни количини, од кои што голем дел си од фекално потекло. По Брегалница, која е втора по должина река во државата, има само две пречистителни станици на отпадни води. Едната во Берово, а другата кај село Мојанци, Кочанско. Според граѓанските активисти, најголем загадувач се комуналните отпадни води и нетретираната индустријска вода, кои успеваат да се влеат во река Брегалница. Нивните води излегуваат на отворено во Ризарска река, до Ризарска река во Брегалница. Целиот регион, водите во целиот регион се загадени од страна на ова, од страна на компанијата Paper Mill и други компанији, некои што се придружени тука, што немаат пречистителни станици, ама примарна е Paper Mill. Пречистителните станици се капитални инвестиции и не би можеле да се изградат без донаторски средства. Штип се уште нема ваков објект, но има проекти во тек е ревизија на изготвената документација, објаснува штипскиот градоначалник. За да се реализира, потребни се 25 милиони евра. Капитален проект кој што ќе се финансира со најголем дел од средства од Европска унија, од ИПАР 3 програмата, и преку Министерство за финансии и животна средина се очекува да биде распишан тендерот. Брегалница спаѓа во групата на многу загадени реки. Поради проблеми во колекторскиот систем, реката беше обоена во црна, црвена и сива. Последен пат, откако пукна црево од цистерна во фабрика во Тирзоната, реката речиси два дена беше во бела боја.